Ова е Миле, фармер на пченка со претприемнички дух од Македонија. Проектот на USAID за експанзија на мали бизниси на Миле му нуди три нешта кои ќе му помогнат во проширувањето на неговиот бизнис: информации, експертиза и нови партнерства. Миле има многу планови за неговата пченкарна фарма, но не е сигурен од каде да почне. Тој највеќе би сакал да може да ја продава својата пченка на локалната компанија за млечни производи, на која им е потребна за живинарска храна, но не ги исполнува нивните стандарди. Локалната компанија за млечни производи исто така би сакала да купува од Миле, но додека тој ги задоволи нивните потреби, тие добиваат подобра сделка преку увезување на пченка од далечни земји како Украина. За да продава повеќе пченка, Миле прво мора да произведува повеќе пченка, но тој не е сигурен како најдобро да ги зголеми своите приноси. Тука настапува проектот на USAID за експанзија на мали бизниси. Вработуваме консултанти за агробизнис кои ќе ја посетат фармата на Миле, детално ќе ја проучат и ќе му понудат решенија во кои може да инвестира. Истовремено, организираме работилници и конференции за Миле и неговите колеги претприемачи, за подобро да ги информираме за кредитите и развојните фондови кои им стојат на располагање при проширување на нивните бизниси. Консултантите го завршуваат своето истражување и го советуваат Миле да инвестира во нови сорти на пченка или во систем за капка по капка наводнување. Миле го прифаќа нивниот совет и со помош на еден од финансиските извори за кои претходно дозна, поставува систем за капка по капка наводнување на неговата фарма. Година подоцна, Миле повторно оди кај локалната компанија за млечни производи и им дава понуда која не можат да ја одбијат. Локалната компанија сега со задоволство купува од Миле, затоа што добиваат подобра цена и поголема контрола врз нивниот ланец на добавување. Преку договор за долгорочна соработка, и Миле и компанијата за млечни производи го зголемуваат својот профит. Миле сега има повеќе пченка од што сам може да посее или жнее, па вработува нови работници за да му помогнат. Преку инвестирање во растот на својот бизнис, Миле помогна во создавање на нови работни места кои се особено потребни во неговата заедница.